זה לא ייגמר, וצריך כבר את שקיבל בגלל סרשן נשית הזרת המגלינסקה, מגלינסקה את הולכודיה, ומקדוניה. Я сам тук Сористо Сидеропулос и треба то да се кажу во секој со Сористо Сидеропулос е од проните активни луѓе, што го почна во борба за правата на македонците во Сидеро. По него исто така и јас и друзи, ама на патот иди да станаја. Оке, тој не е проблем. Тоа сакам да ви кажам, оти се наѓаме на 21. век и под грација нашот народ 100 години лани правија, што Азеја под грација Македонија, и за жал нема правено ништо напред. Са как на почеток, за жал на денес, нема никакви човечки права и тој жално, оти на 21. век още прават акциденти, у нејни люди граци, как пред 10 дена и нешто, мија нападнаја колата, ми скаш ја стакнуте, су на мене и мен да ма нападнат. Ама ме изчува Господ и денес сам здрав и жив, ако здраво. И заключи колата и не може да влезе. Да, от ја заключи колата и затоа тоа ме спаси. И затоа ние со Господ, со на Господ силата и со вашата сила ќе предалжиме и веруваме оти ќе успееме да бите живи и здрави за тие што се јавите и овче што ги се јават. Ние сме тука со Господ и со вас ќе однесе за напред. Ви поздравувам сите македонци ни светот. Се наоѓаме во света Злата Меглинска, со Попот, со Стилјан, со Прицков и така. Имавме еден инцидент пред една недела, 10 дена, со Попот, Попот Николи. Она падна е маджирите, му го затворија патот, му е скршија колата, но тоа го знаеме ние, оти секој кој го прави. Ама не сакаме државата да ја остави од тука натаму, а до сега требаше да има прекинато со, со тие инциденти. За кои вредности ми зборува Грција, за кои човекови права, кога на 80 годишен човек го да паѓат на сред пат. Тоа е страмота. Нема ни вредности, ни човекови права. Ви поздравувам, па ќе се видиме.